Спречени 244 обиди за илегален премин на границата со Република Грција во близина на граничниот премин Меджитлија во изминатите неколку месеци. Оваа бројка е значително помала од онаа на граничниот премин кај Гевгелија, но покажува дека нашите субјекти во кризниот менаџмент постапуваат согласно планските активности. Ова го посочи претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, кој денеска беше во посета на граничниот премин Меджитлија. Досега нашите припадници на армијата го контролираат теренот на нашата јужна граница и ги имаат предвид сите можни предизвици кои може да ги имаме ние како земја од илегалната миграција. Бев информиран од припадниците на армијата за сите нивни досегашни зафати и сето она што е преземено за да може да се превенира и да се спречува илегална миграција. Иако најголемиот удар го имаме на граничниот премин кај Гевгелија и Дојран, сепак и тука во текот на изминативе месеци ми беше кажано дека има обиди во изминативе 4-5 месеци, околу 240 обиди за илегални премини на нашата државна граница. Претседателот оствари посета на припадниците на безбедносните сили, беше информиран за географската положба, а исто така се сретна и со претставниците на унгарската полиција, кои како помош од европските земји се присутни на граничните премини. Очекуваме дека може да се случи, бидејќи има најави, има од сите досега што ги имаме и јавни изјави, но и од сите сознание што ги имаат нашите надлежни институции, дека може и втор бран и затоа и во таа функција и ова посета да превенираме и да ги гледаме нашите капацитети, да ги видиме на лице место сознанијата на нашите надлежни, за да можат сите субјекти на кризниот менаџмент да преземаат мерки кои им се предвидени со она што за време на прогласена кризна состојба. Иванов уште еднаш посочи дека ризикот од мигрантската криза допрва доаѓа и токму поради тоа неопходно е да се обезбеди контрола на коридорите, преку кои се префрлаат мигрантите, и да се обезбеди контрола врз слободното движење на мигрантите кои веќе се наоѓаат во Шенген зоната.